Според податоците на Државниот завод за статистика, во декември 2016 издадени се 333 одобренија за градење, што е за речиси 1% помалку во однос на истиот месец од претходната година. Предвидената вредност пак бележи раст од речиси 53% во однос на истиот месец од 2015. Од вкупниот број на издадени одобренија за градба, најголем дел се наменети за објекти од високоградбата, пошто доаѓаат објектите од нискоградба и оние за реконструкција. Од вкупно 333 објекти, на 221 како инвеститори се јавуваат физички лица, а останатите се објекти на деловни субјекти. Најмногу одобренија има издадено во Скопскиот и Југозападниот регион, 84, односно 64. Во Полошко, во декември лани издадени се само 20 одобренија, и тоа девет во Теарце, пет во Брвеница и по три во Боговиње и Тетово. Само кај две од нив инвеститори се деловни субјекти. На ниво на земјава, според Државниот завод за статистика, лани во ноември биле издадени најмногу одобренија за градба. Во извештајниот период е предвидена изградба на 419 станови со вкупна корисна површина од 41.887 метри квадратни. Во полошките општини издадени се 13 вакви одобренија.